Моментално се наоѓаме значи во Кавадарци, каде што се одвива акција на Ротари клуб. Така. Како што гледате, ротерите секоја година официјално организираат по една акција. Заради ковидот минатата година не беа во можност да се организира акцијата. Оваа година се сложија, дојдоа. Акцијата е во тек, до 3 часот сме овде. Повелете и другиве кои сакате да дојдете, значи да даруваат крв. А функционерите на Ротари клубот први дарува крв? Да, тие први даруваат крв. Они се за пример, значи и за поттик на сите во Кавадарци да даруваат, да бидат хумани. Во Кавадарци има многу дарители и тие и понатаму ќе продолжат да го следат нивниот пример. Ме запознавте кратко и мене ми е пријатно изненадување тоа што многу се внимава при дарувањето на крв. Се е дигитализирано, се е вака мирно, хумано, човечки и внимавате на се. Мора да се внимава, значи зборуваме за една хумана професија, трансфузиологијата го бара тоа, прецизноста е исто многу битна, и од страна на пунктерите, и од страна на лаборантите, на техничарите, овде доаѓаат и возачите кои што не носат овде, значи буквално секој од секој сегмент е уклучен во тимот на дарување, како да ви објаснам. Сега во моментот се работи по една нова метода, тоа е значи со ваги, тие се посебни мешалки за крв и целата дигитализација нас не олеснува. Мислам на самите пунктери, целата работа се следи, самите дарители си гледаат колку им е протокот на крв, за колку време го даруваат кесаво, тоа ги инспирира. Тие почнуваат на крај да свира, тоа малку ги нервира, меѓутоа сепак завршуваме со позитивен одзив од нивна страна, затоа што навистина е битно да се биде се стерилно, средено, поладен ланец, да се биде испратена крвта на место каде што навистина е потребно. Значи, тоа е многу битно. Завршуваме со прашањето, дали е Кавадарци хуман град? Да, Кавадарци, да ви кажам, во изминатите години и оваа година, секоја година бројот на дарители расте, минимум за 500, што е навистина за пофалба. Јас се надевам дека и во иднина ќе продолжи и ќе бидеме прво место. Црвен крст е доста ангажиран на чело, значи со Розе, со Диме Каракулев, со Драгица, мислам со сите нив, не би можеле да направиме голема акција без да бидат и тие уклучени. Благодариме. Господине Наумов, ви го првите дарувате крв, член сте на Ротари клубот од Кавадарци, како се чувствувате? Па одлично, одлично, да. Оние не... традиционално секоја година со исклучок на прошлата година ради корона. Добро. Мислам дека е 6 или 7 година. Неме дружите за збор и еве потик за сите други. Се надевам дека ќе не служи здравиото и понатаму ќе следните години ќе се даруваме исто. Да има на секаде, буквално Ротари клубот е вклучен во обществената одговорност на вкупното општество наше и овде во овој хуман дел на медицината. Кажете ми, што е тоа што ве влече да бидете хумани и вам, и вас лично, и роторијанците? Па, добро, во самите начала на Ротари клубот е да бидиме во служба на средината и на обществото во кое што живееме, така да и ова и хуманоста е една од тие активности во Ротари клубот, која што ја практикуваме и која што еве години уназад сакаме да продолжиме таа традиција и да бидеме пример и потики за другите сите активности, сите други здруженија, невладини и кои уште не, да бидат и подобри од нас. Завршуваме, веројатно ќе се вклучите во нови проекти. Секако. Сега за во декември ни е и донаторската забава, проектот кој што веќе на број познат на сите за децата во Кавадарци. Треба да, мислам дека во завршна фаза е одбирање постапката за избор на проект. Така да тоа е ова до крајот на година, па здраве Боже со нели во ова пандемија е и оваа година не прати, ќе видиме како ќе излезе на крајот. Бензинска пумпа, ДМД Ойл.